Нека храната ви биде лек, а лекот нека ви биде храна. Храната и физичката активност е клучот за здравје и виталност. Нутриционизмот мора без дно. Секогаш има нешто ново и нешто ново. Татјана Павлова е нутриционист, која што многу добро ја познава храната и незиното влијание врз целокупното здравје на човекот. Автор е на неколку прирачници и книги, нормална програми за слабење. Се тоа може да го најдете на незината веб страна nutrition3.com и многу повеќе од тоа. Јаглехидратите и мастите се извор на енергија на секоја клетка. Протеините имаат исклучиво градлива улога. Значи за таа клетка да функционира и се потребни јаглехидрати, протеини и масти. Мислите дека се храниме здраво? Не, ова што го видовте е мала шала. Јас на вистина се хранам здраво. Морам да се хранам здраво. Јас сум диабетичар тип 1. Диабетот ми го открија пред 3 години. Бев во кетоацитоза, бев хоспитализиран. Послабев, мислам дека 15 кила за неколку недели. Не мислев дека некогаш ќе зборам за мојата состојба и диабетот на подкаст. Но зборев за тоа и за многу други работи. Колку е тоа релевантно све што го има на етикетите на производите? Законска обврскана. Идам од теретана и се трошам целосни, се враќам од тренинг, ми иде дома да го изедам цел фрижидер. Што треба да направам во тој случај? Комбинација. Еден идеален шејк за после тренинг. Предлог да кажам мој. Да, што би порачал еден нутриционист во кафана? Овес или киноа за појадок? Вечера, салата со пилешко или вегетаријанска паста? Кој е најздрав зеленчук? Најздрав зеленчук. Да. Дали има хроно исхрана, медитеранска исхрана, имаш вегетаријанска, веганска, микробиотска. Кој од овие да речеме ајде број 1? Тоа станува збор за едно. Кој е најчестото прашање? Кој што го добиваш од своите клиенти, ама сакам да го чуам и одговорот на тоа прашање. Колку килограми? Сега имам едно Да. интересно прашање. Ајде. Кока-кола? Зиро. Како треба правилно да се ослободиме од више килограми? Прво и основно Бургер, кога последно имаш јаден? не се сеќавам. Овесни снеголки или чија семки? Да речеме имаш право на уште еден оброк до крај на живот. Што би било тоа?